Министерот за внатрешни работи Панче Тушковски го мести раководителот на смена на граничниот премин Блаце обвинуваат социјалдемократите. Ова следуваат како Тушковски за граничните пропусти со свадбената поворка на спикерот Африм Гаши најави дека одговорноста ќе ја бара од раководителот. Според СДСМ тој не е извршителот во скандалот, а Тушковски го штител новиот началник. Според нашите информации, наредбата е издал новоназначениот началник на Центарот за гранични работи Север, Наим Рамука. Согласно информациите кои ги добивме, еден час пред да поминат Гаши и сватовите, Наим Рамука, заради наводна контрола, дошол на граничниот премин. Во суштина, Рамука дошол за да го обезбеди поминувањето без контрола на Гаши и сватовите. СДСМ бара да се декласифицираат снимките од преминот Блаце за да се види кој се е поминал без никаква контрола. Воедно тие повикаат Тушковски да даде оставка, а обвинителството да покрене детална истрага за настанот. Безбедноста на границата ни е нарушена, а граничната контрола целосно суспендирана и ставена под партиска команда на ВЛЕН и ВМРО ДПМН. Ова е недозволиво и опасно за држава членка на НАТО. Министерот Тушковски претходно потврди дека Гаши заедно со сватовите ја минале границата без да бидат заведени во системот за контрола на патници од страна на граничните полицајци, иако, како што додаде, спикерот уредно го известил МВР за преминувањето на државната граница со Косово. Прашан дали после новите случувања ВМРО ДПМН ќе го промени ставот и ќе ја поддржи интерпелацијата за Гаши која беше покрената поради инцидентот на Скопскиот аеродром, премиерот Христијан Мицковски одговори не. Начинот на кој што тој се однесува како спикер во парламентот, како ги води седниците и сето тоа што таму се случува, наистина представува озбилно различно однесување од тоа што го правеше неговиот предходник. Во однос на реакциите за приватното патување на Гаши до Косово, членови на неговиот кабинет соопштија дека ова е прв пат да бидеме сведоци на ваков обид за дискредитација на јавна личност. Што се однесува до пропустите на граничната полиција, тие кусо одговорија дека ваквите действија спаѓаат во надлежност на МВР.